Меѓуопштинскиот договор потпишан меѓу општините Кочани, Чешиново, Облешево за водоснабдување на четирите населени места Уларци, Облешево, Чешиново и Чифлик ќе се реализира во целост. Комуналното јавно претпријатие Водовод од Кочани е подготвено да испорача вода од 10 литри во секунда, како што стои и во договорот. Потпишувањето на договорот со општина Чешиново, Облешево, односно со нивното комунално јавно претпријатие за испорака на 10 литри во секунда, овозможи започнување на една постапка за уредување на меѓусебните односи. Значи, сега на потек е општината Чешиново, Облешево да ги реализира својот дел од врските, односно да го подготви сопствениот систем во делот на испитување на сопствената мрежа, а наша обврска ќе биде да утврдиме мерно место и да обезбедиме мерни инструменти заради мерење на потребните количини, односно количините кои ќе ги испорачуваме. Очекуваме дека општината Чешиново, Облешево ќе го заврши својот дел од обврската, односно подготовката и испитувањето на мрежата, односно и изградба на соодветна мрежа за примање и дистрибуција на количините кои ќе им бидат на располагање, ќе им ставиме на располагање и за да може таа количина да стигне и до крајните потрошувачи. Да. Сето тоа таа мора да го направи со средства по пат на? Претпоставувам дека се работи за кредитни средства, претпоставувам дека се работи за потреба од изработка на еден посериозен проект во кој ќе предвидат сета своја детална дистрибутивна мрежа и да ги отстранат слабостите на постоечката мрежа и да се изгради еден функционален систем кој ќе биде компатибилен на системот за водоснабдување на општина Кочани. Нема да има проблеми водоснабдителниот систем на Кочани со испораката на овие 10 литри? И во моментот кога го потпишувавме договорот и со самото пуштање на новиот експлоатационен бунар, рековме дека имаме значителни количини како резерва и овие 10 литри во секунда што се предмет на договор нема да претставуваат ниту товар како вкупен капацитет, ниту како експедитивна можност за испорака во секој период од денот и годината. Со расположивите 280 литри вода во секунда со кои располага водоснабдителниот систем на Кочани, испораката на 10 литри вода во секунда нема да ја намали количината на вода со која се снабдува градот и уште неколку населени места од општината. Дополнителните 30 литри вода во секунда од новиот експлоатационен бунар, кој беше предаден во употреба на почетокот на месец декември минатата година, се доволна гаранција дека водоснабдувањето на Кочани е обезбедено за неколку години.